Сметам дека во овој момент нема потреба да прогласам нова ворена состојба. Според информациите од владата, во изминатиот период се обезбедени доволни количини на медицинска и заштитна опрема и донесени се економски мерки за поддршка на националната економија за кои постои покритие во буџетот. Во прилог на тоа говори и тоа што владата овој пат не достави формално барање за воведување на нова воредна состојба. Тука сакам да нагласам дека споредбите кои се прават меѓу предходните воредни состојби и бројот на тогаш заразени и починати, и актуелните бројки на заразени и починати, се без основа, затоа што реков и да повторам, ниту една воредна состојба не беше воведена од тие причини. А за мерките од типот, полициски час, карантин или кризна состојба на дел или на целата територија на државата, постои законска регулатива и воопшто нема потреба да се воведува воредна состојба за да се применуваат тие мерки. Друга заблуда која се пласира во јавноста намерно или од незнаење е дека воредната состојба има врска со датумот на изборите. Да појаснам со други зборови. Избори може да се организираат и за време на воредната состојба. Само треба владата, ако сака, се разбира, во уредбата каде што стои по завршување на воредната состојба продолжуваат да течат изборните рокови, да напише изборните рокови течат и за време на воредната состојба. И толку. Избори и во време на корона, која нема да замине наскоро, се необходни за да добиеме функционален наместо распуштен парламент и легална и легитимна наместо техничка влада. Поради тоа што собранието е распуштено, а имаме недоволно разработена норматива за воредни ситуации, имаме иницијални елементи на уставно-правна криза. Доколку не успееме да се договориме за транспарентен и инклузивен изборен процес, тоа ќе значи влез во длабока политичка криза.